И оваа кажување: "Харо!" Ја во тој момент се исклучив. Ја викам: "Еј, колку е добра." Викам: "Ајде бе, оваа Ада Уенг сега ќе дојде." Доста, немој да јадеш гомна се. А тоа уклучено на... Не, не, уште ја нема Ада Уенг. Се пали, ја таман да кажам, ми го гаси звукот. И оваа кажување: "Харо!" Вака прави на тоа. Добро. Комедии било, да, човече. Шлака, шлака, шлака. Ја ги гледам, а, actually, добро изгледа. Ти си викаш боли од мојот, ебате. Да, тоа го реков. Ако јас не би ги користел, никад не би можел да ги продам. Ако мене не ми се свиѓаат и ако вистински не се добри, да ги заменам со брендове што ги носам сега. Знаеме што функционира, во која ситуација што ти треба, ќе земеме опрема која што ние би ја користеле. Буквално. Зошто ја користиме? Зашто знам после толку години дека ова работи. Сите правиме иста вежба, меѓутоа сите имаме различна цел со вежбата. И сите имаме различни проблеми. Така, заедно ја работиме, ама името Монос го поврзав со името на ќерка ми Моника, што потекнува од Е, многу кул е. од таму и целата приказна таму излезе. Ама ти си го знаеше зборов као од порано или кога моравте да ви текне што Не, да се кога крстите почна, ти дое? Кога почнавме да размислуваме на темата, ми текна да го Не ни текна, него он ја Онакво ја лавет. предложи. Да. Слушаш Да, од прва и лавет. Викам, дали ви се свиѓа ова? Ова се дешава сабајле на тренинг измеѓу Ма, сетови. Чекај се, има чекор назад. Многу чекори назад. А, има чекори назад. Не, ова беше одличен вовед. Да. Ти го имаш, кај бе комарец сега? Уште пред тоа има малце, што мене ми текнуваше преска, викам, ај уште поназад. Вања, уствари, нас ни правеше дизајни за сала прво. Вања е третиот партнер што се срами да дојде. Уствари да, да кажеме зашто и кој е тука. Да. Буци го знаат луѓето кој е. Го виделе више два пати кај нас. Ама Една е денес е улога на еден од тројцата партнери. Да, на Монос, со триаголников што го носев јас до сега. И јас. Брендот што Фала, дечки, правевме многу е првиот дизајн на Е, дечки, поздравете го Волт. На брзинка, дур се местиме ја и Жаре. И дур си направиме нарачка, да видите и вие. Нарачајте си и вие. Нарачајте си и вие. Ни 30 секунди нема да ве фати. Дур да направите нарачка, ние муабетот ќе го почнеме. И плюс ќе ги поздравиме Волт. Поздрав, Волт. Поздрав до Волт. А вие дур не слушате нас и ќе ви дое нарачката. Е, сега враќам За се. триаголникот да почнеме, има време. Да, треба назад. Вања. Вања е дизајнер, графичка црта, Вања од уметничко школа. Да, е колку? 50. Знае да црта, дизајнира и си креира човекот. Знае дизајните на мајци, сите Нашето наши лого ги е има. негово. Логово на е, да. подкастот. Ова е негово, ова е негово, све е негово. Значи он е све што е Фонтот, дизајн да, у врска со квотовите, да. мене, сала е он. Со подкастов е он. Вања е човекот позади завесата. И уствари он ми направи дизајн за една маичка у сала и ја после тоа го малтретирав за секој нареден дизајн да ми прави дизајни за сала. Ја ќе имам идеја, ќе му ја кажам, ба, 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 он ќе ја направи, ова направи, ќе направи, он е топ, лудило, ај направи се уште еден, направи. Ја му досеѓам стално за у сала. За нас ни текна, не реков, уживање Да. наш човек. Прво ни го направи ова, па прави тешки работи, ми соги една мајца. Пиреј беше хит. Пиреј беше Пиреј отпосле, беше. ми текна, па му реков, па он ни направи еден дизајн, па ја имав замисла друг, му викам, неќам вака, вака, ајде ти два дизајна, не ме замаре. И Пиреј се негови, сите наши дизајни од тука се негови. Дисциплина е негов, значи све е негов. Е, сега, Вања мене извесен период, од време на време, ќе ми каже, абе, дај бе да направиме некој бренд убав, симплистик, таков, со вкус, од Gymshark приказната ми се свиѓа. Дечко, како? Ај. Ти си дизајнер убаво, ја немаме тоа, фирма треба да се направи, знаеш. Тие пипави работи што ни ја ни ти неќеме да ги правиме, патале, викам, дури му не може. И од време на време ќе ми каже некој пат, и викам, значи, Вања, нема како, многу би сакал јас, немаме, не можеме да го изведеме. Логистички. Тоа едноставно не можеме, да. Ни ти ќе се замараш, ни јас ќе се замарам и се скараме, ќе А пропадне. знаеш дека треба А треба. замарање. Да, и треба да се направи, и све ми е јасно. И он супер дизајнира, и ни се поклапаат вкусовите, и знам кај му е замислата. И тоа ќе биде фино, убаво, едноставно, нема биде такво начичкано, него ќе биде баш со укус. И проаѓа некое време, и мене Буци ми праќа, прати Thumbtape. Да, требаше Ама и ти купуваме валјда у меѓувреме ја слушаш. Он си мозгал. Не, не. Ама не, Вања Вања во моментов не вежба со нас у 5 сабајле. Да. Ама ти ја знаеш, валјда се дружите дека Не, воопшто Вања си Нема појма. циркулира идеја за Знам дека Вања дизајнира, ама немам појма дека разговарале за да Он се Буци не знае ништо. Немам појма. Аха, окей. Бараме она Thumbtape што е за палци. За бандажирање. За бандажирање палци, за За дигање тегови. За дигање тегови. И вака почнав да се пресметувам колку пари фрламе ние на тоа и колку тоа нереално скапо. Колку actually кошта. Колку е, почнав да барам онага производители директно, да комуницирам со нив, искача дека тоа е некоја багателна цена. Добро, така пишува. Да, ти ќе влезеш у преговори, цената не е толку ефтина. Таа е само за да отвориме контакт. Да, треба да го донесеш ти во Македонија тоа, треба да го цариниш, да Ама и поскапа е цената, нели? И првата цена е, кој што ќе ти ја дадат, не е. Меѓутоа, пак, Ама пати е онака. И едно сабајле да Не е 30, 50 центи. Да. Кој што пишува. Да, и седиме сабајле, и она, измеѓу сетови. И Жаре, дај бе, викам, ќе отворам фирма, ќе отвориме фирма, ќе направиме бренд и ќе почнеме да ги увезуваме овие, ќе продаваме за попристапни цени. Ама за палциве е само. Само за палциве. Само за палци. Е, за добро, бандажери. Колку ја купуваш ти бандажерот? Дај ми да видам какви, има ли дизајни. Не, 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 пред да ви текне ова. Ја купуваме, ја користиме цело време за hook grip. Во Македонија се продава 300 денари една ролна. А, така. Во Европа е 5, во Америка 5 евра, 5 долари ролна. Во Америка и 7 и 8 иде ролна долари. Јасно, јасно. А нас ни оди ролна за 7-8 дена. Значи секоја недела. Се троши. Човек потроша материјал, бандажираш, да. Кинеш, тоа е ролна. Ќе ја видиш после. На двата палци мораш. Да. Snatch, clean and jerk мора фатиш, а иначе ќе се направи пепел од тоа шипка. Модерно решение за тие. Ти си викаш ова сигурно не е 300 денари. Не, нема шанса. Реално не може да е 300 денари ова. И така и Вања тогаш почна да вежба со нас од сабајле, абе дај, викам, ќе направим, викам, ќе направам фирма, ќе отворам, пошто правник сум, знам тие работи. Чека, уште беше рано, вика бе, вика ми, чека, викам, дај прати ми да ги видам. Леп или убаво? А не знам, ај пушти. Пушта. Добри ли се како? Добра ли? Нарачавме семплс, онака. Чекај, семплот е рано. Да дојдат да ги видим. Па што ти праќа он? Ми праќа линк. Линкови. Види го ова, да. Мислиш ли дека можеме 1000 да продадеме за една година? Викам, да, зашо не може? Ја ќе ги купам 500. У најлош случај ќе имаме lifetime supply на бандажери за багатела цена. Викам, па добро, инвестицијата е ништо. Океј. И после тоа ми вика, слушај, абе, има и добри грипови овде. Што ќе правиме сега на грипови? Имав ја идеја за бренд, а и уствари така почна да ми кажува. Сега више ти втор човек ти кажува за бренд. И ми вика, само не знам, ја не знам појма со тоа дизајнирање, мизајнирање и продажби глупости. Ја му викам, слушај се. Ти си правна служба. Нас тоа ни фали. Досадните работи некој да ги прави. Ја имам дизајнер Вања, викам. Ќе му кажам да почне со нас, доаѓа од 5, го фурам, викам, известно време. И викам, имаме дизајнер. Јас ќе видам продажби, промоција, викам подкаст, моткаст, епизода ќе снимаме, уште од тогаш го збориме. Само тие бавај се со досадните работи. Тоа што они неќе да го пипнат. А ти, тоа... Јас ќе бидам управител, дечко, само дај ми да се потпишам, ставам печат и не ме замарај. И ќе истрчам да однеси до ваму. Јас тоа, централен регистар, тие глупости да не видам, викам, ќе се најажам, не може. А јас ќе завршам, тоа не ми е ништо. И ти се нуди. И он е уствари правна служба. Молим, лепо. Вања дизајнере, на дизајн и креатор, вебсајт и IT разбира. Ја сала за вежбање, кај што можеме да ја продаваме опремата. И така те иницијално, кликнува. Каде што имаме подкаст да ја промовираме истата. И викам, а и вака така сакаме. Одлично, а и Вања да го викам, и он вика, слушај, имам име. Како? Монос. А ти више име. Има име он. Значи, он си доаѓа со име, не мислиме име. Буци ни го кажува. Значи ти малце поише си го Го имал мозга, тоа. Да. Мислам, веќе си го замислил, да, фирмичка, брендче, ќе увезам ово, оно. И е малце као на грчки нагласок. Не, не, имаме и друга приказна има позади тоа. Од правен аспект. Зашо е грчки и зашто ги асоцираме производите со ликови од грчка митологија? Зашто? Не треба да платиш авторски права на никој. А, тоа види од која позадина го гледам. И која би ми текнало мене? Никад. Па не треба, нема, Никад, не што постои ти е авторско право правник, врз е? името Ахил и ликот на Ахил од грчка митологија. Сега ќе ставиш Бетмен, треба, чив е Бетмен, Марвел? Марвел. Треба На да платиш. DC Comics. На Вајда. DC, на DC DC Comics и Comics. Marvel. Как е, нема, Бетмен е DC Comics. DC Comics треба да им платиш. Spider-Man Marvel, Кошта Iron многу Man пари. Marvel. Леле. Така што нешто, а ова, Грчка митологија, да, чиво е? сакаш Хектор, нема на Хомер да му платам. О, на што мислел Да. човек? Ова Да, сега, да. ја го заборавив скроз делов, да. Да, ама тоа се многу, кога градиш некој бренд, тоа се многу битни работи, затоа што ако тргнеш у таа насока, Тоа ако стане кој најк, пичко. Не, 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 што ако тебе ќе си добиеш тужба. Eventually. Да. Да, По и мора, автоматизам. ќе си добиеш тужба, ти не можеш тоа масовно да го продаваш. Или ако ќе те гледаат како фейк. Е, сега, дури онака имаше што да ставаме на некои слогани да користиме, и имаше превод од некој филм, никако. Тоа е сценарио, има авторски права врз тоа. Ти не можеш да го земеш да го користиш за Идеја за мајица комерцијални му цели, кажувам. да. Ахил, ама направен, знаеш, така, многу убаво артистички, како стои, сега расфрлани котови, is there no one else? Од филмот Од све. филмот, Да. и ми вика, Ај. дечко, не може тоа од филмот. Дечко, правна служба Да. тука, И ме сече, а, тука затвара правна Ама служба. ја еба идејата, Ама да, ти не смееш да ги користиш. И сега решивме првава да идат така. Ќе видиме понатака како ќе ги брендираме на производите, меѓутоа од идејава ја од таму тргам. Од И чисто така е правно тргам, Монос, така е цим Да. тој Е, и свет. Вања го завлекуваме Да, со да. нас сабајле, му викам, слушај, дечко, и текне Gymshark, е па буци шо вежба со мене, дојди и ти сабајле, вака и вака, Монос, а, може. Он ќе биде правна служба, ај ти не се баваме ништо логистички што ни фали тие глупостите. Ти само црта. Јас ќе бидам управител, потпис, печат, све тоа немам гајле, потписи, банки, трчање, ова, она. Ти, дечко, дизајнирај, вебсајт, продакт, со тој момент е бај се, И конечно креирај. твое да си е. Да. И многу му се допадна, леле, топ, супер. И почна и он со нас да вежба. И се ние тројца си вежбаме сабајле. Се тргнува Буци и ми вика, бе, слушај, гриповиве се добри како тој тој бренд ги има, ги шијат у Кина, човек. Чекај ме, дупиш? Абе, чекај бе ти линк. И Кина, фабриката се представа. Али, ова е фабриката кај што правиме за Велитес, спонзорот на CrossFit Games, грипови. Да бе, стапуваш у контакт со нив, Крајна да вика, приказна. ми вика, И викам он за стапува у контакт, се ебала со кинезите, си преговара, ништо нема. За кого производите? Вика, Pixel ги знаете? Да, е па да, вика, ние правиме за нив. За Bear Complex работиме исто. За Bear Complex, коленици за стегачите. Чекај, чекај, викам, ја имам Колку Bear Complex. тешко беше да си оствариш контакт така с директ со некој кинези Еден таму? имејл. Еве, тоа им е Толку, бизнисот. куцаш Да, мејл. Да, да, само да преговараш со нив што треба, како Ама у треба. мејлот како одма се представуваш заинтересиран Да. за бизнис, соработка, Да, да, да. бла, бла, бла. Да, Тоа им е да, бизнисот. тоа им е, А тоа им е такви работата. Вајда и Тоа им е некој лигал жаргон ти е тебе природен. Па веројатно, не знам. Не само лигал жаргон, и од бизнис аспект, зашто работам долго време. Тоа знам како да контактирам, како да комуницирам со И тоа одма иде така, а? Па реално нив, они од тоа живеат. Тоа му е бизнисот, Па не? да, Тоа е ама бизнисот. пак, бе, За човек, кој брендови да произведе. За CrossFit прави таму. Не Да. прави за CrossFit, за Велитес прави. Добре да тие. Некој го нас, Ги само има. може многу пари фрлиле у старт. Јас. Огромен пазар фатиле, шпански бренд е тоа, што се прави у истата фабрика. А например. шо беше тоа шо викаш прво као те залажува со некоја Не, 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 пониска не, цена, тоа па се, после тоа се нешто на кој начин ги представуваат производите и ти отвараш и гледаш некои ниски цени, ама кој ќе влезеш у преговори, од цените не се тие. Ти вика, Ама бе, некои драстични разлики Да, се или драстични. зашто е Зошто? Затоа што така функционира, да, различна култура се тие. И што ќе му кажеш? Ти му добре, викаш, абе, кој ќе отворам на твојот вебсајт, понудата која ќе ја видам, ќе ми ја прати првата понуда, беше друга. Да, да, ама тоа те молам, разбери ме, тоа е така само за да Да е друго, а? Да привлечеме да те иницијален привлечеме контакт. кон, да направиме контакт. Добро. И сваќаш дека они скроз различно размислуваат од нас. Затоа што Немаат тие етики. Не, не, ние, на пример, ти да ми кажеш јас ќе ставам понуда јавно толку пари, таа е обврзувачка за мене. Они не гледаат. Тоа со Кина е, што ќе му правиш? Да, да не ќе, да не. Не, Стварно има некаква легална основа за Не. тоа? Не, бе. Кина шо? А кај нас стварно е легално обврзувачки ако објавиш понуда некаква? Јавно ако објавам понуда и ми кажам ова го продавам, треба да дојде некој рече да дај да го купам. Ќе влезеш во продавница, ја гледаш цената. А и сега у Кина, у суд, тоа не држи. Абе, не знам. Како бе, ние од овде тужба да не ќе му прати? Не знам, Не да, ние од овде, кинезите меѓу себе, Не, на пример, не знам. дали Немам појма. Не знам. Значи, влегуваш у продавница, кога ќе видам ја цена дали на пише на производ, реклама, на да. Колку пари е ова? А, не може. Тоа е за да ми влезеш каже, во продавницата, дечко. поскапо Не е. може да ти каже. Ова е само за да влезеш у продавницата. 25-30% е поскапа, пример. Ти. Тука ќе дое пазарна инспекција, ќе пише казна одма. Да. Ама ова е тоа е скроз друга култура, други луѓе се, не можам да навлегувам таму, не знам како. И Да, нема јасно, везе, бе, ја јасно. возиш причата, Меѓутоа, добро, бе, види, вака, да, така преговараш. Имаме до сега не, доста добро искуство имаме. Тоа е топ. Респонзивни се во секој момент, conference calls треба да се прави, одма се уклучуваат, Дури сака ти презентираат. како ние да ви помогнеме, како Да. може ова, како. Кажете ни да ви пренесеме практики како да го Чекај, далеку сме таму. Ајде, ајде. И сега он вика овде прават тој тој грипсови. Ајде викам да ги видам. Ми праќа. Добро. Викам Вања во меѓувреме прави лого некое. Какво биде логото? Па не знам, пичка му матер, ој, ој, не знам, Infinity. Ама не. го имате Монос. Името го имаме. Зборот. И зборот го имаме. Го имате имаме, да, зборот, да. добро. Сега треба ти На графички да грчка го митологија го тераме да иде од овие правни Да. вакво. И плюс тројцата си сакаме Ахил, Махил, Троја, она. Јако е. Премногу јако, да, и со такви хардкор бачари сите тие, да, цела митологија. И има интересни дизајни што можеш ти да влечеш од таму, разбираш? Минотаур, овој, оној, Атлас, Сизиф. И нема везе, грипови, викам, најди тупот, кај ги прави белтовите? Кај нашиве. Дај да го видам. Истиот, викам, јас што купив од Америка, истиот го сакам, ама ние да можеме ли да го имаме? Па не знам, ќе прашам. Ба, еве го, белтот го има. Топ, белт, ќе имаме и белт. Истата фабрика. Да. И, не, се произведуваат. И све. Ама вика нашиов ќе биде подобар со железно такво е, не е екопластичниот ко твојот. Ја го гледам, моето тоа ограничувач стварно е екопластичен. Е, мами ме. Мојот белт 70 долара на CrossFit Games спонзор. Која има ивент со чучњеви, со дедлифти, стои Two Pod, official sponsor of this event. Имаше лани back squat, one rep max. И ти имаш таков? И ја имам од истата фирма од Америка, другар ми го донесе лето. И нема везе, викам, тој белт може да го направим? Може. Колениците, стегачите, викам, ко Bear Complex, викам, ми се свига. Чекај, прашам, еве ти. Чекај ме, дупеш, сите прават овде. Чекај, чекај. Брендови? Колку идење, колку иде време од ти си прашуваш, а има ли тоа, Он одма ги до он да наоѓа. праша и да добиеш одговор? У чат е ова. Пола сат. У чат е ова. У чат ја и он. У група имаме. Тебе како ти прднува, ти за пола сат имаш одговор? Да, му викам, иди коленици. Ми праќа samples. Грди се овие, не, некој други има ли, има ко Bear Complex, волку дебе, еве ти. Че јас замишлям тоа, вие си вежбате и тебе ќе ти прдне идеја и Да, ај и до така. утре, задутре ќе Не бе, чекаш. после ќе ти пратам, ќе ми каже. И ќе ми прати. Колку јако е. Се ми у 5 сабајле вежбаме, разбираш, ќе доа до 7 и пол више. У Кина више дење. Тие више Разбудени сте те. пуштиле фабриките. Он не треба да збори со Ада Уенг таму на conference call. Си гледа на сајтот. Чи има, нема. Ама човече, Директно значи ќе- тие до толку се Многу. До толку се. разработени. Многу Многу, се многу, добри. многу. Бре. Чекај, грипови, стегачи, белт и вика Стегачи за зглобови. стегачи за зглобови ќе најдам. Ајде викам и такви. И палци за палци, бандажирани. Од кај што почна у, Да. старт. У меѓувреме Вања ни праќа лого и сега можеш да го покажеш ако Ајде. сакаш првото што излезе, едно аљкаво, чекаш да ти го покажам јас вака па ти да го А чекај, имате evolution на логото. Па да, малци има. Еве ти ја цела галерија ваму. Кој ти е? Е, него она доле, трет ред, доле, лево, лево, ете си. Ова? Да. Ова Вања нешто прво ова го прати. Еве го, Аха, Монос Армори. Монос Армори. Ама триаголникот доле остана и многу ни се свиѓаше. Као ченгел беше Монос и као триаголник. Да, еве ама- ова сето. Да. И викаме, дај, ама ни фали симплистик лого. Што Она тука валјда си се инспирирал Од за таму. триаголникот. Што ме караше Вања за подкаст, вика, ова не ви е лого ти што ме тераш, ова е дизајн. Абе, ме боли кур, викам, направи. Што ти мења тебе, на ти го користиш. Е, сега А не зашо може има вакво ото? Така е на ова. Кај да знам, Вања, дизајнерот прашај го. од негова Не, работа. ја мислев да не е грчкиов збор, Не нешто знам. ова специјално Не, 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 ова е. Не знам зашто. Нема врска, окей, добро. И триаголничето доле се договоривме да биде, еј, па тоа е тоа, што еве го уствари, го текнува. Ама го свртевте. Ама наопачки. И многу јако личеш. Еј, викам, топ. Супер. И сега излези од таа. О, сети се продукти. Еве, Ова? Еве го. И го праќа ова. И еве ти као апдейтирани финала. Сам триаголник, само монос и комбинацијата Така, така, така. ги гледаш. И викам, браво, одлично. И се одлучивме. Тој појас, тие стегачи за колена, тие грипсови, тоа ќе биде, ова ќе биде добро. И сега ти прават као, како се викаше тоа? Не, мопап? Мокап. Мок, извини, да, мокап. Како би личеле? И сега излези од овде. Знаеш, на секој производ треба да одлучиме на која позиција Кај да ќе биде кај да лого, биде. А бренд. кинезиве ти прават Да. мокап за како ќе Да. личи Е, на не ги продуктот. најдесно иди, најдесно скроз. Ете во Вие. стегачите, да. Да, да, да. И сега еве ги. И Викам- вака ни се стегачите за колена. А, и ова они е artificial, ова нема врска, не е. Да, ова не е вистинското, ама Не. ку вистинско е шо. Да. Ова е првиот мокап од нив. Првиот мокап за Си стегачи за барате колена вие. и вакви и се И стегачите за колена. ова е мок, не, ова не е мокап. Ова е вистинска како личи. Ама од Да. фабрика. Од фабрика Од фабрика, слика, од да, кај да. нив, сликано со сантиметри, лаш ленјер. А излези од овде, Да, да, мокапите да. треба да ги вратиш. Е, само, знаеш што, има многу битни работи Еден кои е што мокап. Е, него лево, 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 лево до тоа Вие? монос. Под, ете си. Еве ти за овие како ги А, Иди уште една у десна стегачот. слика, еве го тепот за палец. Така, така. Има многу битни работи, например, на што треба да пазиш, на кои што не сум размислувал до сега во животов. Например, со што ова не беше првиот производител со кој што комунициравме, со многу зборував и кога барав понуда за шипинг, многу се разликува цените од различни производители. Требаше онака дури да сватиш дека некои производители се во далечни провинции од Кина, далеку од море. Значи има 2000 километри до море. И ти на шипингот треба да дојдеш 2000 километри камион. Тие работи мораш да ги пазиш, са барај фабрика што е на пристаниште блиско. Како знаеш ти кај е фабриката? Е, Имаш бараш, адреси у отварам ствари. на Има мапа, адреси, бе. отварам на Си имаш мапа и адреси. барам кај е, каде. Е, со овие работи ја не би се бал никој, шанса нема. Тука се откажувам. Шанса. Нема ти текне, а не да не, се не, не, со баваш. све тоа тие, нема теорија нема. Ја ова да го правам, да барам, па дали После тоа треба пристаниште, шанса нема. Треба да бараш шипинг. Тоа шипинг, даноци, маноци Знаеш да како, се после имаш дали хутите ќе маваат со ракети по бродови у Црвено море? Пошто ако се деси тоа треба врта, обично бродови вртат од доле преку И шо, преку Јужна нека Африка. Се си наплаќаат. Па кошта поише па. По голем е патот, подолг. Ќе го чекаш 3 месеца. Стварно ја не би се бавал Нема со ова. шанси, нема. И прво изорганизиравме се и И чекај дури да изорганизираме, Не знам. прво идеме да Не мори па. Абе. Мокап имаше и супер све. И сега ги направи да ни ги покаже как ќе личат. И Буци организира состанок со Ада Уенг, Кинезов да ти ги покаже. кинезинката наша што Жена е е, од Кина, Ада се Кинеска. вика. Ада Уенг. И вика, а јас таму јадам гомна. Ја идам на шишање во моментот. Вика, можеш 11? Ај викам, не, и ти да се уклучиш на состанок. Идам на шишање, човек. Кога се шишање у 11? У 10 за 11. Ајде. И ја у кола влагам, овој ми ѕвони, ја паркирам у Беверли тука и седнувам пред Попај на онакво зелено и вака на камера. И го гледам оно кошулче. На работа, what the fuck, ја седам пред шишање. Типик. Да, и идам вака на кај овакво и викам, еве ја сега, харо, доста немој да дадеш гомна се А тоа уклучено на Не, не, уште ја нема Ада Уенг. Викам, ајде бе, ова Ада Уенг сега ќе дојде. Харо, how are ya, ќе прави. И Буци се пали, ја да таман да кажам, ми го гаси звукот. Ти му го гасиш? Да. Ќути се. И ми го гаси, ја, харо, и оваа кажување, харо. Ја во тој момент се исклучив да се Ти гасиш, Да, да, да. И камера гаси. Харо, Добро. how are ya, харо. This is tape. И вака прави зелен тейп. Ја викам, еј го, кој е до, абе, врати ми го звукот. Јој. This elastic tape. Ја. И вака прави на тоа. Добро. Комедии било, да, човече. This grips и elastic grips. Two layer material here and here. Three layer. Шлака, шлака, шлака. Ја ги гледам и Буци го гледам, бре. Oh, they're actually good. И вака, ја, no. И вака тие нешто. Good material, strong. И ги вади, knee sleeves, ова, она, нека боја рандом имаше, нема везе, ги покажува и нешто прави ги ова. Викам, о, actually, добро изгледаат. This the belt, look at the belt, this, и вака му прави Буци, вика, can you move the, тоа, шлака, шлака. Таквото, дали е метално или не, да го слушнеме. А, кај што се мокнува, да. Тинг, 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 тинг. Е, ти си кажеш, боли од мојот, ебате. Да, тоа го реков. И спуштаат сада ми, викам, бе, тие се добри луѓе, викам, да. А беше и Вања на кол? Беше. Сите си. Сите. Сите као, и да ти, имам као, добри се. Викам, видете, ако јас не би ги користел, никад не би можел да ги продам. Ако мене не ми се свиѓаат и ако вистински не се добри, да ги заменам со брендови што ги носам сега. Така, да. Пример, имам стегачи Bear KompleX, ту под ми е појасот, вакви не ни имам, какви да беа тие не ми мењаше. Грипс, ја, ај, добро, ама Не ти е до брендот, ама бар да функционира. Види, знаеш, ако Жаре, колку години тренираш? Од 12. 13. Ја 10, поише од 10. Вања исто долго време. Знаеме што функционира, кој тип на опрема, како не, бе, како Знам што е добро и каде дали сме тренирале, сме иделе по такмичења, знаеме во која ситуација што ти треба. И нешто кога ќе влезам во продавница за спортска опрема тука, кога ќе видам што се продава, мене ми е добро, кој ви кажува дека треба ова да се увезе? Да го увезете, да. Да. И плюс нема тоа што Да, сваќам. Воопшто нема тоа. Значи, онака влегаш, добро, го купува Ја, некој ова? да, ја тоа се чудам, гледа, го кој ви ги купува овие Значи се договоривме, ќе најдеме 99% отпад, бе. Да, ќе земеме опрема која што ние би ја користеле. Буквално. Зошто ја користиме? Зашто знам после толку години дека ова работи. Функционира. Ова функционира. Друго нешто што приметивме, и ја го имам, и Жаре го има приметено, пошто си тренер веќе 10 години. Луѓево што прават? Доаѓаат, плаќаат чланарина во било кој клуб, фитнес клуб. Кросфит Скопје, овие другиве клубови сите што се за овој тип на Да, бе, да, тренинзи, функционален. Функционален фитнес што ги има, зашто во Скопје повеќе од пет се веќе. Седум, осум има. Значи, плаќаат пари, одвојуваат по 1 до 2 часа дневно, доаѓаат таму и не го користат тоа време што го одвојуваат максимално. Например, за да можеш да го искористиш тренингот кој што треба, треба да бутнеш појако, да отидеш ниво погоре. Каиш за кревање тегови е битна работа. Ај, не користат. Не користат, не знаат како се користи, не ги занима. И имаш оној муабетот, ќе ти ослабе кичмата ако користиш каиш. Абе, така не, било тоа. Не ослабува кичмата. What the Така fuck? било Само тоа. нема да што ја го повредиш. Да, она 100 што кила го креваш, што ќе ослабе, бе? Исто тоа го викам. Да. Секогаш. Ало! А она што викаме, таа траката за палци е за да можеш кога работиш со олимписка шипка да држиш хук грип, односно Да, да бе, го да. фати. Јас фати, не бе. сум држал хук грип до пред 2 години, затоа што палецот не сакам да ми се Абе, раскрвава. тоа ти е автоматски или дали ќе направиш 7 или 14 репса, бате, Автоматски. само ради Автоматски, хукот. дали Само ради хук. Дали power clean ќе заглавиш на 90 или денес на тренингов ќе отидеш На тоа до 100. мислиш ти, уствари, не си, Да. Потенцијалот не се исполнува. ни шанса не си даваат Да. за Е, сега. максимумот. А Да. добри оние грипс за гимнастички движења на вратило се многу битни од поглед на, има многу пати имам видено на Инстаграм, сега ќе отидат вежбаат, некоја вежба со многу згибови, ќе ги искинат рацете, ќе се направат со крвиште и се А, и се сликаат. фалат. И се сликаат. Добро, не е за фалење, наредниве 2013 беше шемата. Така, така. Наредниве 2 недели нема да можеш ни вратило ни шипка да фатиш. Не можеш се избањаш, дечко, кога ќе те допре шампонот. Како не бе, знам. Значи има зашто гимнастичари користат, профи гимнастичари Олимпици. Да. олимпици, зашто кросфитери користат и профи кросфитери користат, има како се користат. Исто цел ни е да воведеме и дел мал едукативен дел, како, која опрема, како се користи и кога се користи. Зашто, например, не е, за каиш, не е препорачливо ти од загревање да почнеш со каиш. Да. Дојди до кај 80%, од 80 нагоре, веќе треба, добро е да го користиш. Знаеш, тој тип, стигачи за колена. Чекај, извини. И ја и поише би отишол во едукација. Ја барш кога кревав, имаше ако го користиш правилно, нели, те потсеќа и ти дава поголем awareness за каде го фокусираш, нели, aligning-от, кога стегнуваш трупот, на пример, сега си стаил каиш. Абе, 20% сум појак. Ама си појак затоа што си свесен каде точно и како го Не, се правиш абдоминален притисок, тоа де, контра. Е, ама лесно ти е да го осетиш дека го правиш абдоминално. Да. Не треба да го мислам. Од што имаш каиш на кој што го осеќаш Има техника на дишење и како треба да го затегнеш трупот, за да можеш да го И ја мислам дека ако некој не носи каиш, потешко му е да развие awareness за оваа техника. И те штити од лоша форма. Ако го свиткаш стомакот, кајшот не ти дава да не можеш. Те штити, ти дава сигурност, колената ти се постабилни некако. Соки се зеза сега. Колку сега ќе на пливање би ги носел, вика дечко. Сега без ова не одам пешки, нема да одам. Стегаш за колена, добро, окей, не е препораката да се користи цело време. Нормално. Значи не треба да го користи. Да, да, нема спиеш у него. Види, не, ама сабајле кога идеме на зима, ладно е. Да бе. Дури да ги загрееш лигаментите, помага у тоа. Помага за крвоток, помага 30% заштита, како не бе. Има, на пример, многу вежби со lunges кај што има. Зашо не ги? Зашо да не ги носиш колената, ќе ги направиш џигер со Башка од ударот, импактот на земја ќе ги направиш џигер. Контакт треба да има за да се брои реп. Леле, ја така, кушен има. Кога бев тоаш кај тебе, ми се изгреба скоро кожата. Не, во ред тоа, знаеш како, работата е окей. Тоа е банална работа, ама да. Банална работа е тоа, да. Да, меѓутоа ти помага. Како не? Ти помага. Сигурност дава некоја. Да. Така убаво ми е. Кој ќе дојдеш исто, ќе дојдеш до 80% од твоите максови, што се стави сегаш за колена, подобро е. А си ги правите онака кога не ти треба, само го спушташ доле кон чорапа ти стои. Да. Се качуваш на јаже и ти ја штити, ќе го наместиш долу, ти ја штити цеванизата. Дури знаеш како ќе она што ќе кога ќе дојде дело да ги снимаме видеата со едукација, ќе биде како се става стегаш. Да. Значи ќе правите такви? Да, да, да. Зашто што не е па, само гледаш дека ќе правите едукација. Исто и со кајшот ќе објасниш како што, да. Кај се става, ги гледам некад на кичма става. Прениско го става, да, не, не. Треба тоа абдоминалното да го осетиш. Така е. Затоа што сме во овие кругови долго време, знаеш, со многу луѓе кои имаме разговарано, викаат ја не користам тоа. Затоа што не знаеш како и не знаеш кога се користи. И не си осетил, не си пробал. Да, не си пробал. Не си осетил. Е, исто дел од маркетинг е, ако мислиш дека нема пазар, можеш да го создадеш пазар. Тоа е дел од едуцираш. Ќе едуцираш. Дека таму идеш. Гледам дека таму идеш. Тоа е тоа, тоа е дел од нормално. Да. Исто така свесни сме дека Македонија е мал пазар, па следната фаза ќе биде да низ цел регион да почне да се работи. И Там сте онлайн готово. Е, тоа е тоа, мислам ќе Ама и отом потом. Отом потом. Отом потом. Целта ни е да го развиеме брендот и да го со тие пари од таму сакаме да спонзорираме такмичења, да организираме такви работи. Да. Тоа што низ цел Балкан има, кај нас веќе малце замре работава со тоа. Ќе го во таа насока да се развива. Добро, до кај дојдовме со Со Ада Уенг, Харо. Ада. Ни ги покажува Ада Уенг. Еве ги, овие се. И сега Кажи. Ова е мок фото, иди десно. Не, тие се професионалните, бегај десно. Е, таа отворија. Еве го белтот у Кина, кој што можеш да видиш таму, Made in China. Ни го Ова е праќа. више откако сте дале лого, сте дале Црна све. да биде, све, целата опрема да биде црна со бели логоа. И сега зумирај триаголникот таму. Они ви прават семпл. Да, и вика кај да стои лого. Сакаме таму триаголничето да иде. А десно везено е Монос, не е вакво. Гледа дека е везе. Да. И еве го појасот. И иди лево сега, да видиш металното тоа. Да. Лево до триаголник. Ова е и такво е рапавко. Како Да. шимаат шипките. Ете така. Да, тоа е И вака ни го праќа појасот. Преска ги отвори едни грипсот со лењирот. Не ти си во До, најдоле лево. Најдоле лево. Еве ги. Грипсот и сега зумирај ги. И сега имаш left, right. Намерно се без прсти, зашто нема sizes за прсти. Иначе Ама има тоа си е општо за овој продукт, така е секад. Па Или не, вие има и со прсти, со два прсти, со три прсти. Ама овој модел, Ние бираме да нема, заради тоа да нема sizes и многу е поедноставно. И само пишува на едната left, на другата right. И сега гледаш триаголникот со кај пишува, ле? А, еве, ова? Да, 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 има. Како Која рука да носиш? А, да, бе, еве, да, како Таа е вдлабнат Р, која, да. да, таа е Р, таа е Л. Да. Има кој е, како се местат на раце, треба точно да ги Од внатре, меко, за да не те, знаеш, на све мислеле и стварно, онака, и ги гледам, викам, па добро личат, бе. Ова у Кина ние ги немаме уште кај нас. Појасот ни го покажуваат, лудило везен, викам, и да ти, браво. Чекај, колку време поминува од тој првиот кол, кога ти сваќаш дека ова е добро што го покажува, до да направат семпл со логово? Месец и дена, пол, месец, не, колку? месец, месец, Месеци да. нешто го Вие после колот као седнувате и решавате идеме? Да. Не, не, да ние идеме цело време, нема тоа И дали ќе праќате, или не. кога праќате, кога actually им кажувате, окей, сакаме да правиме соработка? Цело време. Кол, дај да ги видиме што ќе земе. Аха, добро, тие се. Тоа, тоа, тоа и тоа го бираме. Ај сега прати ни мокап како ќе личи на нив бренд. Ни се свиѓа. Као што е мокапот, ај сега направете еден семпл и сликнете го, прати го лајв. И еве го семплот од Кина. Окей. Добро. Еден Вие бел у тони меѓувреме креираат. спремни овие, само им Да. ги праќате. И ги гледаме. Топ, ни се свиѓа, ни се Јасно. свиѓа. Белтот ни се свиѓа, ни се свиѓа. Добро, у меѓувреме Пуци наоѓа под за Усала, Од кај нив исто. од кај нив. И А тоа правиме за себе, нарачка. за салата само. Абе, слушај, има и добри шипки овде. Гледам дреш зелена, розева, една за жени и црна цела. Си зимаме и тоа. Ај, викам, види, онаква трака, вештачка трева. Ја гледај таа, абе, добре, добра цена. Ај, таа става 15 метра. И цела нарачка, викам, ајде да иде све уедно. И сега ние правиме фирма, нашиот правен сектор се ебаа со све. Знаеш што потроши најмногу време? Чекај, у кој момент мора да имаш Мора, фирма ама како веќе? ќе платиш на овие? Така, значи, Не, ти значи можеш да она ви платиш, дава, чекај. она ви праќа семпл, фирмата не е уште направена. Не, не, направена беше. Направена е. Беше, беше. Имавме проблем, поише време ти треба у Македонија со банки да се разбереш сметка да ти активираат, него да отвориш Леле, фирма. Стварно. Леле, така беше. Добро, тоа е, секаде е така. Добро. Со кај да одиш во светот со Правиме банки фирма, да. иницијален влог колку што е. Абе ќе пишам, викам луѓе, инака ни требаат пари да напишам. Да, да. Стварно. 5000 А, евра. оноа што мора, дали ќе као демек, Да. тој Да. почет, као нели Почетен наместо капитал е Е, 5000 Е, ама евра. некад као по закон. Основачкиот Ставаат компјутер, капитал, да. биро, Да, да. столица. И Или вие го си правиш викаш со проценка на Така, на така, ствари, така. Правното или лице. го правиш со влог во пари. Стварно пари. Да, и И парите ние. кои ги ставиш, ти парите треба може да ги трошиш истите. И ние нака треба да купиме Да, опрема. и ти така треба Да. да купиш опрема. Викам, дај ќе Још бој. ќе формираме, Иницијален влог ќе направиме биде пари. фирма. Чиста работа. Па боли така што Па да. капиталот одма да им да Не, има на види. сметка нешто и да Така тргне. е. Не, не, И види. одма да можеш да Од Вака друга, зашо ќе пишеш компјутери после па стај ќе пари. ставаш исти ѓавол. Да. Ништо не ти мена. така влегуваш и други. Треба да даваш прво, после треба да влезеш по заемници од основачи. Да, да, на која основа ќе ставаш пари у сметка? Да, бе, врз основ на позаемница Да. од основачи. И тоа се Други pain in the ass, други без потреба. други работи. А вака чисто е се. Ангажираш сметководител. Тера. Абе, а мораш пет да е Мислам дека е почетниот капитал? Ми Мора да е 5000 5000 евра. евра е Минимум. законски минимум да отвориш друштво А, со ако ограничена сакаш одговорност. 50.000, може и 50. Само ова е минимумот. Минимум е. Минимум. Океј, океј. Можеш и 2 милиони евра, Така да, можеш и 5 така да. милиони евра. Па што да туревте по И ние си тураме иницијален влог, основен. Да имавме. И одма нарачка. И одма за нарачка. И добро, и сега таму има овој сајз мора волку, паре семплс волку, волку, волку. И Да, сега тоа он таму се све. проблемите, се треба процениш колку кајши S би продале. Е, да, тука. Чекај, они ви кажуваат и колку мора? Да, имаш минимум. Колку мора минимум. парчиња? Да. Па ти таа цена што ќе добиеш таму не е за две парчиња, треба да купиш 300. Да. 300 Да, бе, грипс, стварно му има 150 разлика, него дали појаси. Да, и сега кога ќе дош треба да купиш 150 M, 150 L. Ме разбираш? Да. Од секој сајз треба, не можеш ти само ова Од, а по сајз ти број колку Па мораш, мора или да. од продуктот? По по сајз. сајз. И сега се количини што треба да ги земеш и да ги продадеш. Така да е. А, Добро, пример, да, ама немаш рок. Две Тоа е добрата работа, да, не се расипува. Бар немаш Не се рок. расипува. Да. Натрупај, кога ќе се продат, ќе се продат. Три артикли немаат size, thumb tape, овие бандажери за зглобови и гриповите. И гриповите за раце немаат size. Тегачи за колена и belt има size. Само тие две. Што е добро, три од пет нема. Да. И некој основен што мораше да се нарача, се нарача тоа. И добро, нарачуваме тоа, бла, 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 бродски, моцки, тоа глупости, све буци се замара со тоа. Е, сега банка, идам ја, печат, мапар мечат. Или фул барат, сума, одма си све. Плаќаш одма се. Да. Еве ти фактура, повели. И префрлаш. И префрлаш. Добивте парите? Добивме. Да. Нека дојдат, нека дојде камионот да ги собере. Еве ги. Да, бе. И они пуштаат. Пуштаат. Тоа се под, значи, под. Иде све, јас се чудев колку е организирано се. Колку време им требаше да Точно дојдат? 2 месеци. 60 дена. Точно 2 месеци. Од они да пратат до да дојдат тука. А бродот толку патува. Многу или малку? Значи, многу ми е некако. Многу. Ама бродски имаш авионски, ако сакаш, ама кошта Nike многу. Приказната ме потсеќа, он кога нарачувал и овие ко му рекле, ќе дојдат, ќе дојдат. Many more days. Кога ќе дојдат, ќе дојдат. Many more days. И ова е продадено Nike у Америка, чека од јапанците. Да, ама ваму горе-доле имаш некој рейндж сега, не е туку така. Е, многу е бродски транспорт, тоа многу е развиено и се иде под конец. Освен ако ти викам не фатат хутите со ракети. Ама чекај, он го организира само бродскиот дел, а ти шлепери? Не, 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 ти организираш се. Он производителот, шпедиција кај нас. Производителот си организира производство и ти вика Франко фабрика, дојди земи си го. Еве ти го, те чека у магацин. А! Да, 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 да. Е, па се ти иди најди. Ти договараш превоз. Ти договараш превоз. А нема кој, нема он да ти па договара. Па, во е поскапо, во е не бе шо му е него работа, он Па не знам, се не, види, тоа, со не, нема, тоа ти се во трговија кога имаш така, имаш Франко фабрика, ќе го земеш од кај мене. Имаш некој кога имаш, ако ти е дилот со се транспорт, тоа е друго. Меѓутоа овие функционираат така, он ти вика, еве го спремно кај мене у магацин, нека дојде кај превоз македонска фирма има што може све да заврши. Има фирми тука многу кои што го работат. Со се брод, со се све ќе заврши. Се организира. И ја носат у Македонија у царинско складиште, ти викаат повеле плати царина и ДДВ и ќе ти го достават до адреса кај До пред сала. До Ама тој треба и камион у Кина да договори. Е договора. Нека ма мисли он му давам пари што ми Има македонска фирма што го прави тоа. Фирми. Не една. Така, several. Абе, јас знам дека има, дека возат камиони у Европа, а не дека може у Кина камион да договара. Македонска со бродот, со се си тоа си прави. Уоу. Да, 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 да. Како не Значи, светов е поврзан. Онаму и кај патува бродот, се треба на крај у Солун ќе дојде, а? Или? Солун, Солун доаѓа. Таму доаѓа? Да. Од таму го зимат. Парите ги зима камион, ти ги носи у Скопје. А не ми е јасно зашо е 2 месеца. Кај патувал 2 месеца? Или застанал на пет пристаништа по пат? Него Па има неколку тесници што треба ги помине и треба да чека. Да, да. И сега тргнува таму кај Индонезија, како се викаше? Не ви беше онакво бе, 2 месеца чекање, чекање. Беше. Оти вашата работа е завршена. И ја само викам, сега што да дремеш правам 2 сега, месеца? Јас? Тоа е нарачано е, платено е, чекаме. Што правам? И тоа е. Нешто. И сега вака Вања е, сега, бај се со сајтот сега ти. Дали ќе стигне? Твој ред. А, така, После да. шо ќе стигне? Шо ќе стигне? Ние плативме, што плативме, што ќе дојде се? А и тие причи ги знаеме. Што ќе стигне? Да дојдат криви сите работи на криво со шиење. Да. Леле, замисли. По братот што раскажува. Да, капчиња Вардар спремни утре да ги продаваат, дечко, плитки. Не може да ги Значи, продава. тоа се работи, ама ти ги преземаш како се отвараш бизнис и ги преземаш тие ризици, за тоа е. Јеби га, да. И, на пример, таа со него комуницира, да вика, вие со кој би сакале да бидете конкуренти вака во Европа? Он Европа, нив им е Е мало. Провинс. Вика, вика, ќе доеме, вика, на Берлински фитнес саем, дојдете да се видиме. Значи, чекај малце. Чекај малце, вика. Сега правна служба ќе направи едно службено патување. Како ти објаснам? Чекај малце, Берлин е далеку, не е баш. И вика, па добро, со Rogue не. Да, добро, вика, Rogue. Само они, вика, имаат фабрика и си ги заработуваат. Сите останати у светов. Кина. Сите до еден. Све, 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 све. Викам, така ли? Што се они поише од нас? У истата фабрика и тие прават. Може поголеми буџети стартни имаат, ама нема везе. И сега стигаат работи, бе. Ма зашо ве прашува она кој сакате Па сака да ти помогне со кои брендови се борите, разбираш? И шо ако и кае, шо ќе ти помогне? Ќе ти да нема инсайдер инфо да ти дае. Не бе инсайдер инфо, они вика сакате со маркетинг да ви помогнеме, сакате на друг. Сакате да ви предложиме други производи. Да бе. Тој бренд има ова, јажиња за скокање може сакате, може ова, ширете ја палетата, разбираш? Да, бе, си нудиме ние поише, сакате шипки да продавате, опрема да продавате, разбираш? Сакаме, кажи. Па сакаме, нормално. Еден има у Македонија што сака да си купи шипка. Не бе, знаеш како, гледај, Розево. Ние ги гледавме, како беше, и шипки за сала која нарачуваше? Шипки за сала. Не, не, други шипки која нарачуваше, ги нарачуваме шипките и гледам, абе, чаре, шипка, не е нешто кој што треба. Ја ставаме на вага, 17 кила. 17,5 кила. Пишува на тоа, а 20, грчки бренд. Да. Брендиран. Ај, 200 грама да ми кажеш, не, 3 кила да ти јам. 17,5 кила, така. Жаре, ба, некако полесно ми изгледа со оваа шипка, ај, донеси вагата и гледаме 17,5 кила. Ла. Кој преваранти. А ние нарачуваме од Кина за многу поевтина цена од таа што ја платив. У боја. Ги правиш какви сакаш. Дреш зелена и розева. Со осум лагери. И не знаеш каква е, Rogue Fitness. Ти си нарача за у сала, да подновиш. Као тестери, да ги видим. Тестери. Има, а некои стари фрли? Или само трупаш? Трупам. Некој има за почетници, бе, стари. Ма нема врска. И state of the art, знаеш. Две си зема само? Три. Една розева за женските, Вања сакаше црна за него. Ама сите три 20-ки. Розевата е женска. 15-ки. 15-ка, значи имаш и 15-ки. Да, се, значи буквално има се. И што сакаш? Competition plates, какви се? Competition plates. Plates не си зема? Не, не, ќе земеме. Наредно. Брендирани, монос. Нека, како сакаш да ти ги брендираме? Што сакаш, ма? Шипките? Што сакаш? Шипки, може триаголниче ќе им ставиме напред да има. Буквално све. Ама овие сега не ти се брендирани. Не се, овие да ги видиме што ќе стигне. А, Ова е така, тест така, нарачката, така, сега. Вика, јасно, сега, вика, јасно. за да нарача, за да ти ги брендирам, треба да ми нарачаш 10 парчиња. Минимум ордер. Минимум шипки. ордер, те си шипки треба. И сега нарачуваме ние тие три шипки, две машки, една женска. Нарачуваме под за у сала 250 квадрата. Да, тоа ти видов кога редовте, да. Нарачувавме ова тепихот вештачки 15 метра дугачок, 2 метра широк. За след. За след. И цела оваа опрема што си е за монос. И стигна кога? И све си чекаме ние. У јануари. У јануари стигна, да. Крај на јануари. 60 дена. Помалку од 60 дена. Што се Може им се развлекло ради празници, бе? Не бе, не. Што имаат кинези со празници? Па ние имаме тука. Не се Не, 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 стигната ви е нарачката, утре дента ја отидов, платив данок, манок, царини, марини, све, печат, потписовано. Не, не имаше нешто. Не, не имаше. Значи, уште многу доплати, уште професионално толку до сала ти го донесеме, добро, до сала го донесе, организиравме вилјушкар, как, Джанк. Складиравме, петок беше, и викам сега да видам што стигнало пичко. Се стигна полов, ама да има носи, и сега ги отварам едно по едно. И сега ќе ти ги давам тебе едно по едно да ги отварам. Ајде. И еве ги, сега вие. Ајде. Ова е за бандажирање палци. Ова е. Има ли Thumb tape? На, thumb tape, thumb tape, добро. Не. Е, деве, дупни го у средина па. И еластичен. И сега Добро, знаеш како ова го размислувавме? Јас сум прв, не некој од вас тројцата што го Не, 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 се. Не, бе, више, вие више у сала партал ги правите, а? Си продаваме ние, с вебсайт функционален има. И еластично е тоа, гледаш? Да, ама само со себе се лепи или Не бе, лепи. А, и на кожа лепи. Не бе, лепак е, тоа е стандардна лента и е за многу Како широка, ние гледаш? кинези тейп, само што е набрано. Да, За за да биде Знаеш ти е еластична. кинези тейпот? Да, за да можеш да го виткаш палецот, да може да функционираш. И не ти ја Многу еластично. Да, да. Значи, тоа е стандардна. Look at this, elastic. Чекај, не, Буци, нека збори за таа камера да Значи, гледај, ова е стандардна лента, пластер што се користи за бандажирање палец за олимписко кревање тегови. И гледаш колку е Ама, широко го знам, ама ти не знаеш ја за што ќе ја искористам. А ти користи за што сакаш. Ја ќе ја ставам На точак. На точак, Шипка. кај што немаш исто грип се вика и таму, кај што е мекичкото на воланите. Добро. Кај што си ги ставаш рацете, секад нели има некакво мекичко. Да, бе, да. Ама има и делчиња кај што нема потреба да е мекичко. Е, сега порано Ironman кога возев, и имаш онакви специјални волани за цел легнат да си напред. И ај, дали, демек се фураш дека е за аеродинамика, курац не е за тоа, него естетски не ми се свиѓаше и на тие таквите шипки да ставам онакво дебело мекано, а се потиш и ти треба да ги држиш тие, и ако е голо железо, ќе ти се Да, ќе се лизга. Do your thing. Ево ќе ти заврши работа. Вакво едно, чак, само и си го држиш. Така што ја за такви некои 1200 вакви рол. И плюс имам вратила дома, бе. Добро, сега На вратила не држи. На вратилото? Не држи, не. Не? Не. Не, бе, не. Значи, што е работата? Што ние цената по која што продаваме, како му, ако купиш 5, 200 денари парче. Да. 1000 денари. 1000 денари пет, ако купиш едно, 250 денари. Вие така ги продавате? Да, ние така ги продаваме. Веќе сме 33% поевтини од све останато. Од све останато. Да. Како се прави сега ова? Ништо, го лепиш на палец. Вака само и два круга вртам. Да, и два круга. Еднаш, два пати изврти. Два круга сврти. И толку и се скини го. Клак. Пази не скршиш ништо. Да. И тоа е тоа, многу е едноставно за користење. Техниката. Сега долепи го тоа што ти испадна. И толку. Ова сега направи вака. Да, е. И тоа е тоа. И толку, сега. Многу е добро. И нема, знаеш, е добро зашто е многу убав материјал, не ти имаш крв у палецот, не ти ова. Истото ќе кажев, не можам да го престегнам. Не можеш да го престегнеш. Не можам да го престегнам, а не паѓа. А стегнато ми е. А не паѓа. А стегнато и не паѓа. Ради стречот е така изгледа. Да. Ама и убав е материјалот. И сега пак ќе ти кажам, ова е стандардна, ова се користи во цел свет. Само што го продаваат прескапо. Да. Значи сега не мора кај вас кросфитери само, кој сака може, сака, вебсајт да. Има да дојде кај или у сала да ти дое. Може, не треба ми дое, си го плати онлайн, поврзан вебсајтот, да си го платиш тоа онлайн. Не можеш ти со ќе дојде ми до вебсајтот. Добро, окей. Ете ти ја ролната. Викам, чекај сега гриперките да ги видам. Не. Испадат грипови. Се знаеш како беше муабетов со гриповите? Ова ми е кул, вака се не ми се вади, човече. Многу ми е интересно. Ете ги грипови. Значи што е со гриповите? Колку бе? 30 евра е продажна цена наша. 1800 евра ги продаваме ние овие по И ја имам фрлано по 70-80 евра Да. за пар. Од истите фирми што ги шијат. Овие, од истиве фирми кои што ги шијат. Чекај, ти си купувал од 70, истите за 30 ги продаш. А, да, тие. И да не речеме дека се подобри малце нашиве, зашто тие поќумезните ги купува. Значи, И ова сега ќе треба ми објасниш Дај, како се користи. Едно дај. Дај му на Жаре, он ќе. Чекај, чекај, можам да претпоставам колку е интуитивно. Не, многу едноставно. Ова е на лева, што значи ја морам да Тоа одлепи го. И сега гледаш ова како ти е меко тука. Не е гадно меко, значи такво. Ова ми е на раката. Еве ти вака идеш, да. Еве го бе, да, па си има форма, да. Низ двете мораш да протнеш. Овие. Нови се овие неразгазени. А, да. Еве го бе, еве. Низ двете протна. Е, да. Извлечи го, стај го на рака. И сега извлечи ова. Кај треба да го стегнам ова? Тука. И ево си. Да, еве ти. Ама кај треба да лежи? На зглопе, значи, стегањето. Под зглопот. Еве, да. Под зглопот. Добра. Е, сега, добрата работа е што од внатрешна страна е микрофибер за да не ти се оштетуваат И овие се ставаат директ, може на шипка и без креда се Ова треба малце да подлизнува. Не. Ова мазново. Не, тоа е гумирано. Значи не треба подлизнува. Не, и тоа најдобро функционира на чисто вратило. Без креда. Без креда. Да, креда ќе му попуни со тука. Креда, со креда се лизга. Ова функционира најубаво на чисто вратило, метал, без креда. А са шипка дедлифт ова ти користи? Не, не. Не се користи. Ова е за вратило, за карики. Вратило, вратило, висечки движења. Вратило, карики. Да. Тоа е. Работата е што Чекај ја да зборам за да се префрлеа како личи. Работата е дека многу до сега ние барем Ко онаква личи, Да. ко за бокс као Ние барем имаме фрлено толку многу, имам фрлено толку многу. Па баш кај ќе ги нарачаш од негде, ќе дојдат тука, ќе ти стават и царина и ДДВ. А, онака да си ги нарачаш само од интернет? Да, бе, беар комплекс. И ќе те коштаат 100 евра. Да, да. Некој Па иде некој Америка, па ти носи. Да. Чекај, до сега вакви да си купиш у Македонија. Не постои. Да отидеш у продавница или знаеш како, негде. Имаше, има некој, меѓутоа не се тоа што треба. Многу low level. На пример, значи, освен што е low level, има некои работи, на пример, за кросфит, во кросфит има правила какви смееш да користиш. Се што се продава во Македонија, ти не смееш да го користиш на кросфит такмичење. Леле, нели за нешто у Белград ти кажува исто и ти? Не ми текнува, не. Ми текнува, објаснува или не знам како бе, кога бевме у Белград и за нешто објаснува. Па нешто мислам дека објаснува. И ти имаше поише модели и мораше да провериш кој од модели или ја не, нешто ми е. Не, не ми текнува точно, меѓутоа знам и има различни и има кои се дозволени, кои не се дозволени. Така. Од она што ние го знаеме, ова функционира и е дозволено. Да бе. Ама вакво и да сакаш, у Македонија не можеш си го купиш, не, освен нема. Сега вие што ги донесовте. Да, нема во Македонија. Секој до сега што може би има, си го има нарачувано. Си го има од светски брендови. Да, или му го имаат, или имаат носено. По луѓе носено. Па јас се што имам пријатели што живеат надвор, кога и да доаѓале, ај те молам да нарачам нешто кај тебе. Од Канада нарачував, од другар што живее у Чешка, од кај не редовно кога доаѓал, те молам донеси ми и ќе за палци, за палци бандажери. Има, знаевте дека е ова вака како мемори мекичко? Многу на слики што го видов. Ама слика добиаш. Ама на слика не можеш. Не, многу подобро е него што е. Многу е убаво, значи, меки, како гелче некој да има. Значи, знаеш како ќе имаш така пријатели, роднини, а доаѓаат, ти се јавуваш, имаш место у куфер. Знам бе, човек, знаеш како изгледа. Знам како не. Рок има вакви? Рок има така, ама кошта, кошта многу пари. Ама Рок го плаќаш името. Името го плаќаш. Па со сите брендови е така. American Made е Rogue единствен. Све друго. Дали стварно им се у Америка? Ја знам дека железаријата име, имам праено factory tour. Све, све. Ама за овие не знаев. Се таму право. А иначе имам праено онака кај ше Да, и баш онака они се едина. Они се American Made, proud of it и оваа Ада Уенг баш му кажа Rogue. Значи, види, неколку фирми во светов се што, например, за олимписко кревање за сила, се Елеико Шведска. Како? Rogue од Америка. Кога бев мрднат, ја ќе нарачував, иначе илјади нешто евра беше Елико шипка си нарачував. И има уште некои Бев готов, барав луѓе како што да ги донесам да ги направам, ама отиде тоа време. И сега, знаеш како, окей, тие се стварно најдобри во светот. Ама 1200 евра е шипка. Шок е ми. Ама и треба да си баш Olympic weightlifter и не знам. Види, кинезиве се Olympic weightlifters, па не работат со Елеико. Добре, си имаат нивни. Е, па тие се тие брендови од таму. Е, па исто како истите фабрики. Еве ти сега. За зглобови. Овие немаат сајз. Овие се, вакви имам купувано. Не, не е еластико. Не, ова е обично. Значи, вакви имам купувано. Немам изброено до сега колку. Не знам колку пари имам фрлено. За вакви? Да. Овие се најдобрите во животов што ги имам користено. Од Rogue, дај објасни што му правиш на ова. Ништо, ова е стегач за зглоб. Ајде искористи го. Кој што е најфункционален стегач за зглоб. Заради тоа што има два. Да, едниот лево, другиот десно. Се го ставаш на зглобот. И од доле го превиткуваш. Ама не е еластичен. Не е еластичен. И како што го затегаш, така стега. Можеш и да го оп, така, како што го затегаш, така стега. И го ставаш и до врвчето, тоа е доволно, да. Тоа е доволно. Овие се најдобриот овако модел на За кои движења За сите би ти треба за сите за олимписки, за ова, сите, да, бандажиран ти е зглобот, не можеш да се заебеш, да. Ја имав вакви, ама еластични беа на Рок. Еластичните, да. Проблемот со еластичните што се многу дебели. Да. И со кога ќе ставиш таков оние дебелите, знаеш дека да. Ти не можеш на него да ставиш. Имав и потесно, тие беа за рака и исти такви имав и широки за на колено. Ама и не можеш грип да ставиш. Да, овие во нашиот спорт овие најдобро функционираат заради тоа што врз него можеш да ставиш и грип. А, Затоа што е потемно. Да. А тие Рогот што ги имам јас се предебели. Тие грип нема. Значи ти можеш да го користиш во различни вежби кои што имаат поише модалитети. Какви си користел до сега? Абе, Он вакви, ама материјалов е многу убав, човек, значи, некако. Кој што не функционира. Стварно не дека е дупли, дека е Ама дупли. Убаво, да, е, Дупли биле и другите, меѓутоа Не ми се веруваше, викам, човек, овие колку квалитетни стигна, Значи, тебе ти треба нула еластичност на ова. Нема, тоа нема, нема ти си еластичност, го да. Нула. Да, ти си затоа го што ти подесуваш. како го стегаш, така И како го Не разлабаваш, те се разлабава. потсеќа на оној арми материјалот? Да. Оние што се панталона што не се Да, кине? да, да. Па, Сега, как? Не се, не се баш такви. Меѓутоа Не, така се ме потсеќа некако. Буквално, стварно ти кажам, имам многу купувано. Од Rogue Fitness до Pixel, до не знам некои no name брендови или Колку ради дизајнери со крос. Реално у да. Македонија колку луѓе ставаат вакво? Па сите луѓе што вежбаат. Теретанџи. Нема едукација и нема култура на користење на, ти текне, опрема си опрема. Знаеш, кога ќе Како? осетиш опрема си опрема, абе, ова добро било. Еве Да. ти стегачи за колен. После. Значи, исто збориме, ова се Ова одма ќе си го пробам. Е, се. Тука, значи, гле, Па што има врска, Ти знаеш зема колку ми се тесни нозете мене? Стварно? Вакво, збориме, стандардни, ова се стандардни стегачи за колена. И гледаш онака кој беа популарни у кросфит, рехбанд. Како? Рехбанд. Добро. Така. 50 евра еден. Еден, да. Знаеш како, некои цени ги, чекај малце, не. Значи 100 евра два. На, Да бе, 3,40 ја ги зимав. Е, па, добро. 3,40. Имам исти вака. 25 евра пар. Јас ги Пер земав цена имам. 50 Тоа не се воку дебели мои. 58 долари ги земав јас Bear Complex или 68. Сеќавам. Ова нема лева десна, само Не, има не, не. горе доле. Да, има само горе доле. Проба мене, он. Де. Што ти? Дај ми го, пред да го ставиш. Ете ти. Не, не, дај ми го тој што ќе оставиш. Што? Ќе го наместам. Зашто? Начин на ставање. Многу убава фора има, да. Ставаш на опачки? Го ставаш на Абе, опачки. не сум толку, ми собира, претенка ми е. Не, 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 стави го на Абе, опачки. стај го, тој дел ти доаѓа, е така. Е, Ама така. сега со Така, ниското така. да го ставам. Да. Е, така како што Со си. тесното. Со Е, тесно така го стави. стави. Обратно И свртено. после само ќе Само ќе префрлиш ќе на. превртам ко И чорапа. сега да. крени до цеваница скроз и само Да, преврти. да, да, Да. да. Баш ка на тој начин со ставање, не се кинат. Не можеш да го скинеш ако го Најчесто А, за да не да. влечеш. Да, најчесто се кинат, а Кај ми е логото? Обратно. Напред бе. Обратно. Најчесто се кинат при ставање. И сега брендовиве никој Кине ова бе. Не, не, се кине при ставање. Титова кожа е колку Не, не, е не. дебело. Не, не, се кине при ставање, најчесто се кинат тогаш. И сега брендовиве никогаш нема да ти кажат дека така се кине и како треба да го Не ставиш. дека е ваш брендов, Ама пет пати болje од мојот дома. Бетон Беровиќ, дечко. Жими се. Е сега, Леле, колку е. Да сваѓаш Цоки кога вика за пливање дека би ги носел. Што сака да ти кажам? Начин Ој! Е, добро бе, Чекај да Добро, се види ова на камера. Добре, стегаш за. Што сакав да ти кажам? Дел од тоа што Стварно сакаме да јас му го одговараат Да. нереал. Што Да, сакав бе, тесни ми се многу ноџињата мене, бајкер сум, бе, бате. И кошарка. Што сакав да ти кажам? Дел од работата што сакаме да постигнеме, да ги научиме луѓето што ќе купат и како се става. Да, да, Сега, ти трае опремата, ти трае не да се опремата. скине глупост. Заради тоа што, например, тоа што го приметувам, ниеден од брендовиве нема објаснување како се става ова на нога, затоа што на начинот на кој што би го ставил се кине. И во негов Не, интерес е ти да го како ќе искинеш. скинеш, Се кине, се како кине. е направено, Се како кине, ќе се кине. скинеш, бе? Значи се Уствари, кине. добро, сега, ако го Ти кога ставиш ќе го 1000 користиш пати, 3-4 да, да, месеца, да, да. секој ден ќе го Се тегнеш, поти, ќе се се искине. Така, така. Ќе се отпарат шиењето. Ќе фати сол унатре, кој ќе Да. собере круто, кој ќе Али, не знам како, Чека, не знам овие се зашто, мијат без уште не ми се имаат моите усмрдено. Тоа приметивме, зашто ги користиме више повеќе од Не, месец дена. Така примети? Да. Не е можно, че не, се Не, усмрдува. не знаеме зошто. Не знам како. Ама не, Не знам зашто. Не смрдат. Викаме, човек, моје не се усмрдуваат работи. Добе, што си ти? Не, не, не. Ама има такви материјали. Имав ја од други, се усмрдуваа. Ги имам перено 4-5 пати едниве коленици, што ми се 7 месеца стари, 6. Овие ни на крај памет. Не, добро е ова. Не смрдат. Не, Да. не знаеме уште зошто. Не знам зошто не смрдат, не се Не усмрдуваат. знаеме зошто не се усмрдува тој. Мокри се потат, све се сушат, не се усмрдуваат. Не знам зошто. Стварно Овие не ме- имаат величини, а? Да. Да. И ова е S? Твоево е S. А ти шо носиш? Large. Нормално. И тоа тесни ми се. Ама супер ми е. Има и XL? Има. Има. Мислиш дека и XL би Па носел? XL нарачувам јас секогаш. Ама тебе ради тука ти е многу широко, Е, па ради горе. бутот, да. Ради бутот, ти до колено би го донел, ама ти треба и погоре Е, па да фати. надизнат малце ми оде. Да. Значи, И еве ти го најакото, еве докажи му, Буци, само. Значи, тоа што сакав да кажам, брендоиве не ги занима. Во негов интерес е ти да го искинеш побрзо да купиш нови. Е, да. Е, да. Не. Сакаме да бидеме и фер према. А ние сакаме и наши да траат, да не треба сега цело време да Да не треба ти доаѓа у сала пет пати ти го Не, не, види, се види, замара. абе и во наш интерес е, финансиски Купи интерес нова. не е да го продаваме цело Знам, време. знам. Искини ги за два месеца, нарачај нова нови. колекција, пример, најдовме стегачи вакви со крофни. Шара. Со Не, птици, има. знаеш колку јаки. И сега сакам да купиш ти кој ќе има нова колекција. И тоа може да е кул, Не, не, има, има такви. Знаеш се колку прават. кул Со breakthrough, онака, малце Да. да мешаш Monos in colors. Ова е Monos е финта, симплистик. знаеш, Да. Ова е Monos monochromatic. не Тоа е мора да е толку пресериозно сватено, можеш да користиш. Да, добро, види, знаеш, ова е сега првава тура е ваква, за Иницијално. да знаем да Јасно бе, И јасно. сега, еве, Во Најмногу едно се време продава. тркачките патеки што стана стварно најакиот belt ever made. Имаме пробано исто најразлични Абе, кајши. добро, ја на CrossFit Games го користам белтот, Ја го имам користев. три различни сорти дома. Го имам на рог Оне лејко. дебелиот каиш, оние Ама кожата Кожина, да, дебела. ама тоа е пауерлифтинг. Тоа е каиш. Многу е пауерлифтинг. крут. Па ја пауерлифтинг ги правев, не ги носев А, за да. кросфит. Имам еден ваков, ама купен онака у Интерспорт за преевтино и Не се. да не кажам зашо не го бива. Тоа се баш онака што сакав да кажам, ќе Види го влезеш у шиеното колку е убаво. ќе влезеш у продавница и гледаш што продаваат, боле фрли ги парите. Или боле иди испи ги, не знам што. Борис. А, да. Каишов, што го баш онака баравме да биде тоа што знаеме дека работи. Ја не знам што фабрики се тоа. Не разбирам Одма јас, да човек. шијат, да прават. Залепено гумичево и ова е мекичко. Да. Абе добро, тоа е Тоа е Правиме така. естетски. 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 Обратно го ставаш. Направен е да трае. Е, Не бе, нема, обратно треба. Тој дел доаѓа од лево. А, да, обратно. Обратно, обратно. Обратно. Тебе ти е тоа Али десно. Не, не, обратно. Дури, Еве, дури. па убо си Не, не, бе, браво. дури така се едно, окей. Убо си бе. Да, да, така си сега. Лева рака го држиш тој дел. Да, и со десна да го стегам. Така е, така е. Ево, првиот дел протињаш овакво, Каде право? у најдолниот дел. Овде? Да, Таму. и извлечеш И го враќам скроз, надолу. Враќаш низ другото. низ другото го враќаш. Да, и кој ќе го протнеш така, го стегаш и се заклучува и никогаш нема каишот да се откачи. А како го вадиш лесно? Го повлекуваш Го повлекуваш тоа крак, металниот крак две дел го прави. повлекуваш Добро. нагоре. А, е сега, најчесто Стани си горе, за да го најчесто во закопчаш овие убаво, каиши да. што се со велкро, со лепенка, откажува после со тек на време откажува лепенката. И тогаш го фрлаш каишот. Ете си сега вака фаќаш на ова на металното, Ова? да, и влечи. А, така. Увлечи го стомакот малце. Така, така, така. Не, Да. не, Само ти си со не тренер. знаев што е. Не, не, добро, добро. Тоа е. И не го стегај многу сега, нема. Баш Добро, мислам па, дека ти е голем, тебе исти. Тебе треба. малце ти да. И сега ете си. И сега И сега за лесно вадење. одлепи го Одлепи го. и се крк крк еднаш направи на тоа. Ете. И толку и врати. И толку. Дека нели ви треба Да бе, да, да. да. сред воркаут, а не само Само така. ти не си уходан за Да, тоа. само колку Да. да го олабавиш. Ја два Ама пати не го правам. сватив Крк, крк, одма. крк, крк, да. Да. Ја два пати Значи, го правам и само свак, баш си тоа што правам ти и се кажав. лепи. После толку години знаеме што. Ова е тоа што ти треба. Ете, и сега залепи го. И толку, и сега. И тоа е толку. Правиш и сега треба брпис да правиш Значи, и што сакам да ти одлепи го. кажам? Кога не е locking belt, Не бе, како. Кога не е locking belt, прво нешто, после година дена користење, ти откажува лепенката, велкрото откажува. И тогаш го Дека цела сила иде да, на тоа. ова. И тогаш го фрлаш каишот. И си го А купил ова, 70, да. 80 евра и иде у канта за ѓубре, треба Сега купиш крк, нов. крк еднаш. А ова не се расипува. Да. Да. И тоа е тоа. Преедноставено. Исто, и го одлучивме да оди доста поевтино Али него. ова е Многу. Еле како е рапавко. Понатаму што, да. И ова е за исто. 2500, човек. Стварно најдобриот Тоа појас. размислувавме нешто. 40 евра. Еј, 80 ми беше едниот. Мене Да. 70 и нешто беше. И тоа многу полошо. Да, да, без 80 не сум бил за кајши. 40 евра е ова. Да, бе. Да бе, ние Најјакиот појас на светот. Човек, онакви бувљачки модели се по толку. 3000. Да. Да треба и цената малце да е со пазарот, со однос, ама и Не, види, знаеш како, не ни е поентата да се збогатиме од ова. Да, да не се обогатиме. Не е поентата да се збогатиме, сакаме да развиеме бренд. Си имавме потреба, па, да сакаме не сте па развиеме. И Нормално. у минус. Сама работа. Да, нормално. Не, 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 пак тоа, не се работи со минус. Не се работи, не сме charity, Да. ама Да, е да. многу фер. Да. А реално можеш да го Сепак Од друга страна први ви текнало, уникатно Добро, е, ново. Што сакавме да направиме, ние реално сакаме ова да го развиеме и во поширок бренд, не само да биде за кросфит. Од овде е иницијалната Од овде каписла иницијално, идеја, да. и од овде почна. Знаеш, кога размислувавме поглед на маркетинг и во фитнес брендови, ти не можеш да излезеш на пазарот и да кажеш: "Јас сум бренд кој што се general fitness, генерално за све." Ако е така, ќе одам ќе си купам Nike. Да, де. Да, де. Мораш да го позиционираш брендот во одредена култура на луѓе и шо за, Нишка. Да, за да потрошувачот да сака да се врзе со таа. Знаеш, кога ќе го купам брендов, види што носам, јас сум дел од Се идентификуваш со брендот. Така, бе. Кој јас што сакам со Nike цело време, Така сите е. патики, матики ми се Nike, и сега ја Under Armour прво викам не сакам. Му се јавам телефон, викам има Under Armour попуст голем, сакаш патики? Не. Ме боли Купи си. кур ми. Купи си. Не сакам. Е, и тоа е идејата позади. Сакаме да го позиционираме како бренд од кросфит заедницата во Македонија, да почне да функционира таму и потоа према поширока јавност, меѓутоа поширока јавност би купувала Мајци, мајци, шорцеви, компании. шорти, спортски торби, И тоа, да. Так, она fitness consumables што доаѓаат. Е, сега, да, следно е, вебсајт треба да се направи, product photos, и тоа ти се product photos од види ги. Овие се што си правевте као фотосесија. Да, да, Овие, ова е не, ова е product photos. Да. Реално Да. си видел боле слики за ова е првите грипови што ни стигна како би биле. Да. Еве го product photo. Значи, ова е све, знаеш како, Вања и Ова брат Ова му. Вања и вие брат. штракавте. Вања и Не, брат ние, му. Вања и брат му. Да. Види слика од грипс, човече, колку е. Еве го белт. Не, сликиве се Значи, брат му на Браво. Вања, Венко е Ова е дизајн. Да. Еве ги грипсот. Браво. Ова е од Кина, ова е од Кина. Е, тоа е мокапот. Ова е оригинал, сликано нашиве Да, да, коленици. Се гледа шо е. Ова е, вајда буци го ставам. Која Еве, сте? врати назад. Врати уште еднаш. Ја у сала, ги отварам и му го праќам. Викам, Да. луѓе, бе, добро личи ова. Иди сега следната. Оваа слика ќе има ко за Безос со, ти ја пратив и А, тебе. the beginnings. Ова е сите продукти кај буци на прозор у куќа. У саксија. У саксија ги ставив. Да, да. Викам, сакам што полоша да е сликава, еден ден да ја ставаат као Безос на Амазон што му ја ставаат. Она. Да, да, да. Еве ги у сала, исто некој клип сум им праќал. Еве ги, видите, грипсот. Ова за лентите за палци. Ова е видео? Не знам. Да, и знаеш онака друго што во целава авантура, како А, некои работи што почнавме да ги гледаме за бизнисов, како функционира локално тука. Еве ти го прв пат појас кога ставам, гледа. Знаеш како, Жаре бараше претходно нов гумен под убав за у сала. И што гледаме, ми кажува колку пари го кошта, Колку ми бара. колку бараат локални фирми. Па и што вика, чекај малце, овој сака со една нарачка кварталов да го затвори. Да, Е, не, тоа ме нервира многу Да. кај нас е. Да. Грдни пари. Значи, чекај бе малце, луѓе, збориме за и разбирам дека имаш трошоци, ама еве, фирма основавме, нарачка направивме, шпедиција. Од Кина ви ги донесоа Кина ги и па донесоа. поевтино те фати. Поевтино. Милион пати. Значи, тоа е као Како може така, бе, да? Са, Абе, знаеш како? Со усул, Значи, ама, знаеш, и Да, и со напаѓар. И викам јас без пари да ми го со даде. профит, со дел кој што го задржавме за нас, за трудот што го имаме вложено. Бре. Знаеш, кога пресметав колку пари, Одговара за CrossFit Скопје да се дадат тие пари? Одговара, нормално, затоа што е 40% од цената што ја нуди пазаров тука, за истото. Да, така. Да го отворам сајтот? Отвори го сега сајтот, да. Видеава се снимани. Сајтов ви е порно, значи. Ова Не, види, сајтот е моментално исто, онака ютилитаријан е. Тоа што можевме Ова да сајт го е ютилитаријан, ова ја од, Ова е видео, Ова е видео од веб трендови знам какви сајтови се ударни, како тоа што зборите да ти створи конекција некоја да сакаш да се асоцираш со брендот. Е, па ти ствара? Да, готово, ја отварам homepage и сакам да сум овој. Рамбо. И иде цело време лупова. И Да, сега тој до луп, кој трнеш надоле, ги има производите. Ги има производите. Чекај, го изгледаме уште еднаш од почеток. Тоа беше почеток, као почињате од овакво, од логото. Една недела си дојдовме у сала, снимавме. И Вања и брат му креира. Одма имате sponsored athlete. Жаре. Одма имаме, да, на Атлет. И уште еден у Тирана ќе имаме. Добро. Ние како идеја ќе идеме таму. Ова све Вања, а? Вања со брат му. И Венко. Брат му, Венко е. Еве го, Венко е овој што прави. Што прави handstand. А, Стрикт. он е Ова е брат му. на Вања. Бивши паркуеро. Еве го Вања. Само мене ме нема. Па ти не сакаш. Добро, добро, јас сум. Ти си правна служба, Правна дечко. служба, дечко. И иди сега надоле. И си имате Идеш сега product, портфолио, Еве, цена у денари, можеш да си отвориш, ете идеш grips, таму. Sleeves, thumb tape, За wrist wraps, коленици, и за ова идеш weightlifting. size, кликаш, Аха, options, да. Size, можеш да си избереш, сакаш M, L, бла, бла, бла. Go to Добро, ова checkout. пуштено ли е? Да, да, Пуштено све е, функционира. функционира. Сега може да платам и да стигне. Да, да. Братот ще има готова, а? Да. Веќе ти го дадам ово. Достава има. Достава одма. Ти внеси картичката. Само ти M стај дека. Ти внеси картичката. Да, јас Да. ќе ти го доставам. Браво, бе, веднаш. луѓе, ова не е мала работа, бе. Не, И не. процесинг ви е завршено. Све, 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 све. Да, ова Вања го работи, пошто Ова програмер. Вања заврши Place све. order. Да. Значи, сега апла кажуваме на луѓе дека може да отворат monosarmory.com нарачката, Точно. ова работи. Да, да, да. Знаеш како, дури гледаме, има и други брендови во регионов браво. кои што се направени локални. Немаат маркетинг добар. Па вие имате нула маркетинг. Сега за сега. Така де. Знаеш, сега Мислам- за сега. Не имаме што треба да правиме. Маркетинг онака има бугарски брендови. Не ги пратам. Знаеш како, ги пратам сите, ги гледам што прават. Има српски брендови, во Грција има брендови. А шо идеи за маркетинг имате или тоа Е, па ќе чекаме да видиме? Едукацијава прво. Видеово. Видеата, имаме како со се музика, прави. Ќе се објави акаунт нормално на социјални мрежи, односно социјална Инстаграм. Добро, окей, ќе има на различни ќе постира, ќе идат Добро, тоа. тоа, Меѓутоа, да, знаеш се како има Ова со едукацијава е кул, ама да има и видео контент од тоа и Секој негде да се видео. Видео, јас ќе ги презентирам, со voice over Да. ако треба, со бла бла. Ќе ги направиме, има, знаеш како, идеш и са брендов доаѓа, ќе закупи штанд на локално такмичење некој и тука продава. Знаеш у Србија ако што беа, се Како сеќавам. не бе, да. Е, тоа е, Наредени толку е. брендови, Да. да. У ходникот таму и се наредите. И еве, доаѓаш ги фајбе, добар. Ама и кај што? таква шема нешто ќе пробате да Ќе негде? Не, тоа ќе видиме понатаму како би одело, меѓутоа сега сакаме да го Сакаме да ги докажеме продуктите, еве, Атин Стродон квалификуван, А, така. 100 од 100 со опремата, мислам, буквално со све. Па ќе Колени, све беше искористено. Ама ќе носиш нешто таму, free gifts да даеш на некој? Нешто барем? Сигурно ќе носи. Сигурно ќе носи. Ќе се договориме. Не од одма, знаеш како, не од одма. Не ќам така Нели- ненаметливо. Си идам таму си се такмичам, ја ќе си користам. Ама, Ама, ако ме праша некој, Е, не, баш за тоа и така и различно ќе ти го кажев. Ја еднаш го присуствував во Games и го осетив оноа камарадерито што го раскажуваате, нели, секогаш, не само на тренинг, него и кога си на натпревар, се ствара многу некоја интересна блискост Да. со самите други натпреварувачи. Оти специфично за кросфит е што вас ви се по 2-3 дена натпреварувањата и ти си Да. од сабајле до вечер, у задни соби таму, загревате, правите и нон-стоп се вака онака. Истите гомна си беше. Ја би не се наметнуваш на никој. Три дена си бркаш работа. И веќе сте се испозапознале, кој ти станал, може тука се бркате ова, она, и третиот ден на испраќање, што се вика, Само, сите некој ги гаѓаш од таму. Не, не сите. Некој ќе ти останел, со некој ќе оствариш малце попријателска И као поклон да му дадеш. И му дааш онака на два тројца, им делиш нешто. Да бе, може, why not? Така некако по на него као впечаток ќе му остане гестот. Да. Сфаќаш? А вака на почеток ако му ги наредиш, не, овај сега ми прода. Да, ми продавам, така. А вака ти со некој си се поврзал више таму. Значи, види, Грк, Бугар, Србин, кој да е дошол у Атина и на третиот ден, good game, бам. Брате. See you next time. Тоа ти се у продажба проспект. Проспект, Е, има начин како се пристапува до проспект. Затоа што тој што е проспект, ти знаеш дека него му треба твојот производ, ама он не знае дека ти постоиш. Ако дојдеш и му кажеш, еве ти го ова, ти треба ова, ќе ти каже, не ми треба. Да. Најчесто. Така да, од одма не. Значи, има тоа се, нели, она техники на продажба, маркетинг, кој што луѓе го работат и го студираат. И има како се прави. Не можеш нападно да влегуваш, што тогаш ќе Тоа што има на cold calls кога ти прави некој? Да, одма. Кога ќе ти се јават од Топ Шоп. Кој ќе гласаш? Да. Не, не, од Топ Шоп кога ќе ти се јават. Знам, бе, знам. Имаме попуст 80%. Што А идеме, попуст, полиција ништо ти не ми пријавам. Знаеш како тоа Не бе, знам се. Се разбираме. Че го испразнам чекаут. Да, е, тоа е тоа. Наша цел е да го развиваме брендов. Тоа иде и со облека на, И со мислам, облека, облека од стилот на шорцеви, мајци, најдовме преку Вања. Купонче тука, БК10 ќе стаи. Нормално. И се врзавме со веќе со Кире, нели, еднаш ти кажував кога доаѓав тука, со ФК Така, Водно. Така, да. Иницијално се отпочна мојот за од наредна година да имаат они Монос дресови, на пример. Имаме сега ние до лето тоа да го видиме, да најдеме каде може. Е, сега можеш на Кире да му го покажеш дизајнот, што му го направивме за мајца на децава. Еве го. ФК Водно, фудбалска топка, Ова ви е веќе таа некоја наредна фаза кај што сакате да се поврземе, да брендов, влеземе да. во спорт као фудбал со деца. Зошто да не, Кире е наш. Еве ги. Он сакаше дизајни, сакаше дуксери, немах време да го прави тоа, го мрзи, сака му се свиѓаат сите наши дизајни. Дај ми го бе, вика, тој твојот, викам бе, не функционира се така он. И се најдовме овдека и сега еве им пуштивме прв дизајн. И еве го, ФК Водно, 4-3-3 формација, 4-4-2, напорна работа, дисциплина, лево има као тактика, горе е Водно планината на фудбалска топка Да, е бе, све. да. И му ја направив јас мајцава више. Им ја дадов. И сега ја покажува на децата, сега треба Мене да ми се свиѓа што не е мерч само за нив. Ама не е само мерч. Не е, ај сега направивте мајчки за Не, клуб. Не, не. Секој пат е со некаква приказна. Да. Секој пат и те приметувам и за нас вака ствари која ти текнува. Секад има Не е кукурадире. некаков бекстори, има зашто. Не, Да, бе. не си ти тука само Не, мајчки не. да продаш. Не, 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 бе, не, бе, не. Мора мене да ми се Приказната свиѓа. е многу кул. Ја ми ја покажа малце тизерче ми даде ти пред некое време и значи, знаеш какво ми е ова? Не мораше ни да ми раскажеш. Така. Кога го видов, не мораше да ми раскажеш. И ова иде на грб, Дека а напред Водно, иде вака. фудбал, дисциплина, Кире муабетите, И баш се онака соодветствува со нив, со крос, крос. Буквално. Да, од друга страна, во овие работи ќе помогнат за развој на брендот у различни сфери, да не остане само во кросфит. Така е. Така да. Е, тоа е, Да мислам, ја излезе. би бил многу исто, ја би бил среќен доколку има да можам од македонски брендови да купам. Да бе, ми фалело Зошто тоа, македонските клубови, спортски клубови за деца и младенци да купуваат, како се, Јако? Тие Јака, Јако, како Јако некој е рандом, германски бренд. Сега, Не на пример, знам. Јако брендот ќе земе, ќе најми македонски шивални и ќе ни ги продава Да. назад Исти тука. ѓавол. Како овие што прават со Да, да. Кина и у Да, Америка им да. продаваат мута за бубрези. Велитес брендови, шпански Стварно, бренд. бе. Не е шпански. Глупости, ја, бе. Не, шпански, брендот е од Шпанија. Добро, брендот е од меѓутоа, Шпанија, ама у истите фабрики, знам. Аби, од кој iPhone е извор од пиеш Америка, вода? Па не е од Америка. Не бе, не, така функционира. Види, тоа е. Знам, бе, знам. Дизајн, слика, све тоа, бренд, лого, нормално, сега јасно ми е дека се одаква, ама можеме и ние да ги имаме истиот продукт, така. Така, да. Само треба некој да се позамара. И еве сме се замарале и сега Па, сега наша задача е да го развиеме. By CrossFitters for everybody. Да, ќе трнеме со нашата заедница, па ќе видиме до кај ќе иде. Колку метра е ова? 5. 5 метра е ова. Тебе и ги јадете овие за една недела. Више на секој Не за кревање една или недела. мач Не, не. стаж. Не, за Не, недела трае тренинг. подолго. На секој ден. Подолго трае. Мене една ваква Не, не, ми не, трае поише од една. 3-4 недели. Трае, трае. 3 недели ми трае мене. Знаеш како дури до кај Е, сега некој до ти кај земал дојдовме. друг и Знаеш, јас така. Знаеш до кај дојдовме? Да биде 5 сантима ширина. А, да. Затоа што палецот. ако е потесно треба да свртиш 3-4 круга. И се троши. А ако е 5 сантима треба само Ја па два мислев круга да тоа е свртиш. некој си стандард. Не, има и кварни помали. И сега Стварно? и тука Да. па се уште еднаш, е сега Ајде. уште два пати и четири си бе. Ова Така си плюс еднаш. и дебелина додаваш многу. Е, Не додаваш дебелина, не, за да постигнеш дебелината треба да свртиш четири пати. Да. Е, така ќе ти трае дупло пократко. А ќе ја платиш поскапо. Значи вие можевте ако сакате на фабрика да им кажете дај ми од 3 сантима. Да бе, Може. поевтини ќе бидат. И тоа драстично поевтини ќе бидат. Нас ќе не кошта поевтино, ние можеме и таа цена да. Ова е држи. пластично внатре, бе. Не, бе, Не е тоа. картонче. И сега знаеш како тоа е работата што баш внимававме на тоа што треба да биде. Производот да биде коректен. Ние да го користиме. Не дека сте наши, Првенствено е за ама еве нас. јас сум ви прв потврдувач дека се квалитетни. Тоа што сте замислиле остварено е. Абе, јас ги пробав, ги квалификував, ги правев, ги дигаат килажи, добри се, трпат да се. Јас како многу, многу краткотраен пауерлифтер пред многу години, овие И уште една убаво ќе ми приказна се е најдеа. за крај. Другар пратив во Америка, мислам ти ја покажав сликата, најпрвата нарачка што ја направи на маса Да. се. Која? Слика прате некоја? Па едно Да, во и вие, имаше. тие кои на маса расфрлани. Мењај слики, бе. Ајде, чекај. Маса расфрлани. Еве ги, Еве. браво. Аха. Стигаат работиве. Вечерта го испраќаме за Америка, Бојан Бошеле другар ми, си оди, кросфит тренира и ми вика дај ми од све по едно, си одам у Америка, ставам на стори на американци мои, ќе им правам филм, First Macedonian Apparel for CrossFit, бла, бла, бла. Јак. И ги реди еве кај него дома, ова ги реди еве го. Кајшот, грипс, ги гледаш како ги има наредено малце Така, така. така. Слика става. И нема везе. Си оди он во Америка за 2 дена. А он, аха, он е тука, вие му ги дадете и он сега се иде. гледаме задња вечер, си Јасно. оди. Купи, така. си ги купи. Си ги купи он. Така, така. Сакам Прв прв муштерија муштерија да беше. сум, вика, добро. Цар, браво. На најпрви Браво. пакет. Викам, човек, не можеме онлайн, на електронско банкарство ќе Абе, ви пратам. Сајтот не ни е готов. Дајте На ми сметка, ќе ви електронско. платам. На ти сметка. И на плати. смен електронско, нема врска. И оди у Америка, Бошале, нема врска. После месец дена ми вика, бе, човек, тренерот ми го зема појасот. Ако ти го зема, викам, ти ќе го убијам, викам ти. Абе, вика, он има три појаси, two pots, и ми вика, can I see your belt? Полудени се по појасот, ми вика. Викам, абе, многу е јак, ти реков, добар е. Не, не, не разбираш, вика. И? Па вика, нема шанси, тргни ми се, другар од Македонија е, македонски бренд, ова не може како да ти го, и ти го платам, вика. Добре, дај 70 долари. Знати. И он профит му направи на појасот, го препрода. И вика, еве ти, Толку? имам три, вика, this is the best belt I've ever used. И, вак, и ми нарача сега три за Америка да му пуштам, по еден другар брат му, 2M, 1L, пушти ми, вика, дечко, ќе ти пратат, вика, на ваква на вебсајтот. Ќе отвара тој подружница таму. Да, на Сенчо му пратив на Сенат. Како не го BXM памтам Сенчо. Му пратив Цар. урнекот све. Многу позитивен фидбек и од него. Може ли, Он има вика, сериозна сала таму, може купи многу зграда да Сенчо сега. Да. Купи зграда официјално готово. Да. Да, и вика сакам да имам мерч дел, сакам македонски вас, вика. Добро, може ли да биде као for PXM, негде да го има нашето логце, викам. Све може, све ќе се договориме. Не. Што Малце- сакаш, да, да. Сака да биде Кастом. кастом за неговиот клуб. И сега Монос, ама for Монос така, for PXM. Монос останува. Ќе останува Така, вашето, така, вика. така. Негде убаци ми го, вика, шлемчето. Па вие сега можете посебна нарачка директно од Кина кастом. кај него да отиде. Па да. Да, бе. Freight forwarding правиме. Само да, Трамп тарифи да не ги погоди Кинезите и да. Пак се пониски со тарифите, се пониски од нашите. Што ти е гајле, де, он ќе си удри таму маржа. Ќе си удри, ма амерички пазар ќе си продава. Ќе си, како не? Да. И сега тоа се отвара друго. Леле, колку јако, да, човек, еј! И ово е одма. И, а стварно бе, имате такво, не видов на сајтот, као комбо? Ако нарачам Има усмено. Цел пакет, да, нешто попустче. 20%, да. Сваќаш? Да, со 20%. Има, не знам за колку, ќе онака, абе, да, кул да, комбо да купам. И искачаат грипс гратис. Ко овој што направил, сакам, е. Да. И ова, и ова, и ова, а ако земам се комплет, Абе, 20%. малце минус. Само тоа треба на сајтот да го ставиме. Не ви е стаено, не, така? Тоа не ни е, зашо О, срамота. Изем. Не бе, тука беа само продуктите, знам, знам, наредени и тука сега имаш. Е, треба да се убациш. Комбо hands. Нема комбо, све ако нарачаш. Па може сака само раце. Е, тогаш нема. Нема тоа. Нема. Многу ми е гајле. Не бе, не, ајде, не, управо си, не, управо си. Ако нарачаш појас, комбо за све. Комбо за све. Сите четири збориме без така. Така, така, така. И сите ако ги нарачаш, грипс, појас и ова, да, има 20%. Монос пек. Буквално. Да бе, така и беше. Монос Power Pack. Ете. For CrossFit. Да, и тоа е тоа. Четврт партнер не ми треба. Па види. Не, не, не. Investments. Не. Или пари секогаш добро ќе дадат. Да, не се жалим. А. Сеньори шема текна по 5%. Не, стварно бе. Зашто да не, што? Најдовме и фабрика, па кај што инвестор некад, па, се да. Убацам? Еве, размисли. Па зашто да не, што? Зашто фабрика? За кастом шорцеви, да ни прави, сега тоа е следниот чекор. Или прашањето што се, понатака. Спортска облека. Спортска облека, ти прави кастом мајца, као, како се викаше бе тоа? Зборот не ми текнува. Урнек. А, урнек. Семпл. Семпл, браво. Ти прави и шаблон. И по тој шаблон, после твој е тој шаблон. Шаблон за шортс, шаблон за мајца, од тој материјал, волку полиестер, стреч, меш, бла, бла, бла. Добро, и што тоа? Најдовме фабрика што може да ни направат шаблони за шорцеви, например. И ти, пример, тоа кошта X пари, малце поише кошта шаблонот, ама откога ќе ти го направат, Јасно. Толку е, ова, волку материјал треба да се нарача, волку вака се шие и више шаблонот кога го имаш. Ама па некои нишка шорцеви сакаш, кросфитерски оние што се или? Шорцеви што ние би ги користеле со убав дизајн, со Така, така. Бе, види, ние шорцеви нема специјални. Нема кросфитерски, бе. Па тие рок, над коленици само. Рокот Добро, бе, што се отворени се од страна, за кој ќе чучнеш. Има малце се поспецифични така, да. Бе, лесен материјал, да не се лепи толку. Да бе, да, па Да, бе, таков да не убав кошта шорт, 100 да бе. долари. Широчки се сепак за Така кога чучнуваш да, Да бе, има. да, да, па таков бе, па тој ту ми мене убав шорт. Над коленици. Мене тој ми е за искачање, тој Да. го убивам од носење, рок, да, што се Да, бе, да. црн еден рок. Да бе. Мајци сега имаме сега за сега оверсайз вакви, најдовме и убав Стандардно памук, месо. да. Али и мајци може кастом да ти прави, па со подлоги. Ама тие ствари ги немате на сајтот. Not yet. А ќе ги има? Да. Океј. Може додека излезе епизоди да ги има мајци. Аха. Така Океј, да, да нема везе, ние ама го покажуваме сајтов, некако не е Јасно, ли, бе, да јасно. се снима пред овако. Така да тоа е тоа. Дур да излезе епизодава ќе ги има и мајци. Да, да. Абе и да нема, нема везе. Тоа е. Не, не, имаме уште два Ќе си дизајни се, од джеп. ќе си ширите тука категории. Да бе, едно по едно, полека. И сакаме да се така органски, убаво, да не е сега наеднаш како илјаду е. реклами, илјаду. Мора све наеднаш. Да си е кој што треба. Што не. Даде не ви фатило сега на вас да ви гори. Буци ќе се такмичува Тина, у Тирана, јас во Атина и презенс на такмичењата. Prospects, prospects. Така Вања ми вика The Prospect. Па што? И за Атина ќе ми прави колекција, на пример. The Е, не. Prospect Collection. Е, не. Прв пат влезе у Мастерс категорија оваа година, многу е среќен. Па како? И се квалификував што? Да. Па како? Така да тоа е тоа. Како Дечки, се вика сега? отворете Со го сајтот. здравје, со убаво, како се, Појма немам која како се. некоја Со памет у глава. убава порака за дека ви посакувам успех, се Е, најубаво, па ето тоа. причи. Монос Армо У кратко Р Ипсилон. Ќе Точка пише у опис. Да бе, ставиш Ќе го линк. има линкот во опис. Така да, кој воли, нека изволи, it's А live. Опис е оноа што е под видеото, значи малку скролнете само надоле. Мораме упатство да даеме за YouTube. Се 200 епизоди. Џабе, брат. Џабе. Фала, дечки, окей. Фала, Томе. Кул, фала и на вас. Едва чекам да видам како ќе се развива приказната. Ај, чао. Фала на покана. Ајде.